Здраво си ти, добро дојавте во мојето ново видео. Денеска се будам прво утро со 10.000 сабскрајбери. Ва е специјалот за 10.000 сабскрајбери. 10.000, е колку многу се таве. Ами не, една, не две, 10. Пичку матер. Фала на сите што си имате сабскрајбата на каналов и што ме поддржувате, ми значи премногу. Не знам, денеска за специјалот решив, пошто вака па ја гледате со мене цело време. И цело време, Мартин, зашто носиш капи едно од друго. Така, денеска ќе ви кажам у видео, ја зашто ствари ја носам капа. И зашто носам капи, ама првен мора се направам, ја првен мора се направам кафе, види, имам кафе тука, мора прави да направам кафе, да пијам, оти ми се пијам и се плаче. Топла, вала нешто тука, става кафто. Кафе дан, чек, ајде, летс го, кафе, пијам. Ајде, у случај да објаснам ја зашто носам капи у животов, морам да шишам косата поедна, а? Чудо, морам да го ишишам. Ај, пичку матер, повеќе не е лесно да се направи, бабе, мислев ќе биде многу полесно, ака само да ви кажам зашто у животов носам капи, ама не е вопште лесно. Вопште лесно ни. Знаете вие тоа, дека вопште не е лесно. Севаме да ја шишаме коса. Иначе не ми е прв па да се шишам. Сум се шишал многу пати, е ви една слика, кога сум бил келав пред 2-3 години, таа ми е легендарна слика од мене келав. Ај сега дајме да ја уништиме коса. Тарадарам, дарам, ева го пријателот ќе ни помогне. Thank you and enjoy your moser, moser, muser, кај си бре? Да го ужива мојот muser, muser, ева го нашиот muser, како се гледа, нашиот muser ќе ни помогне ние да бидеме келави. Орајт, ајде да почнеме работа и со нашиот мусер. Чекај да го најдеме мусеро каде. Ева со нашиот мусер. Да ја изчистим коса тука. Кучен тука. И може нашиот мусер да почне да... Let's go. Са нема да можам да снимам и да се шишам вајда. Ама... Да брат, ајде. Види. Почна нашата коса да изчезне. Таа авто мојата нова фризура, изгледам кон ѓавол од цел моменто. Гледате шо убава фризура си имам тука 2/3, изгледам кон ној оде банатес на кожа или како да го вика. Не знам, ијадо лајка ако сакате да носам некојаш. Или не бе ијадо, 10.000 лајка ако са... А сега да душишаме, види. Нашиот мусер не напри лузер, е бади мусер. Ева го Мартин без коса, бе брат, шта ја ово, где ја отишла коса, коса сам ја пратио, ауф. Ајмо сега, јуди мој, да ја почнеме приказната, да дај уште мало зум, да ме мој, да ме гледате по-убо. Почнеме приказната, зашто Мартин у животов носи толку многу капи. Окей, прва причина зашто јас толку многу носам капи е, секако дека капите изгледаат убаво, стојат убаво. И се, мислам, не сум мода, ама беа мода кај почнам да носам. Втора работа, зашто носам капа, е дека јас, у времето кога почнам да носам капи 2014-2015 година, кога почнам да носам сейде капи, а Вичи беше у неговиот пик. Мислам, 2012-2013 му беше пик, ама 2014-2015 не беше толку далеко, и ја бев тотално зајубен у Вичи, значи, ја Вичи ви сакав се. И почнем сакав да бидам која Вичи нормално. Беше идол, денес ми е најголем идол човекот. И ја почнем да носам капа. Дори на албумот има еден кавер на Stories, мислам дека му е со капа. Па и True мислам албумот дека му е исто еден кавер од него со капа. За True не сум сигурен, ама за Stories сум 100% сигурен дека му е каверот на албумот со капа. И заедно со Вичи ми беше Владко Стефановски. Владко Стефановски на секој концерт или негде, као помало ако гледам, вака стој носи капче и свир, а ја гитарист. Ама третиот проблем, луѓе мои, зашто сте вие тука да знаете зашто шо беше најглавната причина што ме натера мене јас капа да носам на мене секој ден и стално беше дека јас имам уклавава. Чека, вака зумире колку можеш, е вака гледате црвено. Е, така. Тоа црвено, да, тоа црвено у ствари е вид на кожна боле што се вика псоријаза, имав и по телово нон-стоп рани такви да изумира, е например вака, тука не знам колку се глява. Ама, кога тоа не е црвено, сега ти ми е важно косата е црвено, иначе знае да бидат рани, обични. И тоа ме чеша премногу. И тоа го фатив тие тоа време, 2014-2015, и докторите ми рекоа дека е предизвикано многу стрес и многу нервирање и недостаток на витамин D, и ја бев ко...
ki umrali, ali mi rekao, ne, može samo kosat da izgubiš bjevko, haha, nema da izgubam sam kejšiša, fiju, tu dobro, mi šišiša, kjel. Dala nekoj preparati, nekoj kremi da mačka im počela da zaminuvat, ali to da ti bilo da ti ostane za celo život. I od toga da ne se češa, moti to da ne izgleda, ti češa premnogu, znači češa ulavo, ne znam kako ti objasnu koliko mnogo češa. Ali na momenti ne češa, na momenti češa mnogo. I sad da si u javnost, da si na školi, ne, i te počela da češa i sjediš ovako, ne možeš da sjediš. Zato počela da nosam kapa na mene, dek i da počela me češa, da izdržujem, za da mi bide kapata ovaka, da bide pokrijena glava, ti da ne možem da se češam, da se fatjam za... Та глава моја. И от тоа ж почнав редовно да носам капи, значи почнав да носам капи, не знам секој ден, мене не ми сметаше толку многу важно што е вака, што се гледа нешто што имам црвено. Сигурно имам повеќе црвени места да има. Да се свртам за камерава. Камерава да фати некој тие мој црвени места. Да може, а ги видите? Хај си да Мартин Шопре и се гледам во гледа. Не знам дали се гледа и колку се гледа, ти немам очи на грба. Поради тие црвени места, дури и од дома почнаа секој ден да ми викаат кем ти е дом, вака се чеше, Марти, не се чеше, нема се чеше. Оти јас сум однака малци по природа хиперактивно и дете и седам грицкал многу ти или се чешам нешто мора да правам. Мора нешто да се работи со вера. И така да и моите Марти не се чеше, Марти носи. Мислам, не ми викао не да носам капа, јас сам ја став капата да не се чешам. И тоа ми остану навика ден денес и кој шо гледате уште имам таа мака. Али сега е веќе многу контролирана, дека многу се мачкам со препарати 300 глупости. И знаат тие рани и тие црвенила скроз да се повлечат, па пак да се излезат, па пак да се повлечат. Але не е ништо сериозно, не е некој голем проблем. И до ден денес си носам капа и веќе ми има помогнато доста многу да го контролирам тоа чешање, тие глупости и затоа си носам капа и ја. Моментов имам... Овие капи ги имам. Овие 4 капи ги имам, што ги носам цело време. Вие две. Ми се многу драги мили, оти ми се од моето... Девојче Марија и ми се од дури од Египет она ги купи, ги донесе и ја бев кој, ај покажи ми ги и ги земав. Тоест не ги земав и ги... Ми ги даде, ама и ги земав, ако разбирате што ја кажу. Не ги земав важно, ако на Марија по некој случај мајка и татко ја гледаат два видео, е најба. Ова капа ми од мама, ми ја даде за 20 роден ден, мислам дека ми ја купи. Оти немав капа и се планира да купам капа, мама ми ја нарача вам изненади. Така да ваа ми е уште помила капа. Ива, ја сакам многу капа. А првата капа што ја носам од број 1 ден и мислам дека сите ја знаете, ја носам многу долго време, е оваа капче. Оваа капче дури ја имаше шансата и да се слика со Алан Уокер. Така да, оваа капа е веќе 4-5 години стара и не знам ни јас како уште функционира и како е жива, али важно, тоа е тоа. Фала ви ше еднаш многу за 10.000 сабскрајбери, ја не знам толкава бројка како, брат, ти 10.000 сабскрајбери процесираш дека 10.000 сабскрајбери луѓе тебе те сапортаат и ти даваат нешто помош, а бе, не сте нормални. Сабскрајбнете се на воја видео, сабскрајбнете се на вој канал за уште повеќе вакви видеа и за, не знам, да ме следите натаму, ти сигурно тука нема престанење, ова е само почетокот. Лайкнете го воја видео ако ви се свигаше, дали немој да речете Мартин, кликбейт, лажеш ти нешто. Лайкнете го видео ако мислите дека не беше кликбейт, али дислайкне го ако мислите дека беше кликбейт. А ние се гледаме, мили, драги мои, у следното видео, до тогаш. А, ча.